Договор за идниот статус на СЈО се уште нема. СДСМ повторно го повика ВМРО ДПМН да даде поддршка на новиот закон за јавно обвинителство. Кој е пилогот во меѓувреме, деталите ги слушаме од Андријана Лазова во Живо во Вестите. Андријана, има ли некакво приближување на позициите меѓу власт и опозицијата? Борче, на денешната пресконференција во ВМРО ДПМН председателот на партијата Христијан Мицкоски рече дека ги остава преговарачките тимови и понатаму да преговараат и не сакаше да одговори дали тој е оптимист или песимист за прашањето дали ќе се постигне договор помеѓу нив за потоа да се гласа во собрание, односно за да се стигне до потребното двотретинско мнозинство за законот за јавно обвинителство. Тој денес, како и предходно, ја обвини министерката за правда Рената Дескоска дека таа е главниот кочничар на преговорите кои што ги водат работните групи и вели, коментирајќи го планот Б кој што токму таа го најави, рече дека е правно погрешен. Може овде да ја слушнеме изјавата на оваа тема од Христијан Мицкоски. Планот Б е правно погрешен и тоа е само во услуга на неправдата, односно се прави услуга на неправдата во Република Македонија. Јас на вистина жалам што министерката за правда на моменти се претвара во министер за неправда. Незината позиција е исклучиво политичка со една цел пресметка со ВМРО ДПМН. Во такви услови ние не можеме да ги доближиме ставовите. Кога ќе збориме за право и кога ќе збориме за закони, кога ќе збориме за устав, правдина без исклучок, тука сме и подготвени сме да се договориме. Така, на оваа тема ја прашавме министерката Рената Дескоска, што таа вели за напредокот на преговорите, вели дека напредок се уште нема и понатаму остануваат клучните разлики помеѓу власта и опозицијата, иако деновиве тие преговараат овде во собранието, го прашавме и председателот на Комисијата за европски прашања, каде што се одвива расправата токму на ова прашање, рече дека нема да ја закаже седницата на Комисијата за продолжување на разгледување на останатите амандмани за кои што се уште се немаат договорено, вели дека таа седница ќе се случи откако ќе се постигне договор помеѓу двете страни, но коментирајќи ја ова тема, денеска излезе и подпредседателката на СДСМ Миле Царовска, која што рече дека добро е да се најде решение и да се постигне двотретинско мнозинство за да се зачува правната држава. Да ја чуеме овде и Миле Царовска. Сметам дека она што е создадено како капацитет во специјалното јавно обвинителство, ја сум сигурна дека мора да обстои во нашата држава, поради тоа што без правна држава и без системи кои што се соодветни за заштита на граѓаните и заштита од криминал, сметам дека не можеме да одиме напред и затоа сум сигурна дека премиерот и преговарачката група ќе изнадат решение кое што е најдобро за сите со цел да може да обстојат капацитетите кои што веќе се создадени. Да, председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски денеска одговараше на повеќе прашања, а меѓу другото беше прашање за вчерашната изјава на премиерот Зоран Заев кој што од собраниската говорница рече дека сега кога сме пред портите на Европската унија и на НАТО, опозицијата нема никакви шанси да добие на избори. На ова му одговори председателот на ВМРО ДПМН Мицковски кој што рече дека доколку се одржат наскоро предвремени парламентарни избори, тие ВМРО ДПМН ќе бидат во предност пред владеачката СДСМ со 100.000 гласови разлика и исто така и овој пат и денеска упати повик до власта да распишат предвремени парламентарни избори. Да ја слушнеме овде изјавата на Мицковски за изборите. Еве, да се охрабри и веднаш да го распуштиме, парламентот и јас му ветувам дека ќе работиме заеднички доколку не победат на тие избори, да Македонија ќе дадеме се од себе да добие датум, да влеземе во НАТО, да имаме подобра економија и така натаму, ако послем тие избори, ВМРО ДПМН остане во опозиција. Во овој момент, доколку се одржат парламентарни избори, еве држете ме за збор, разликата меѓу ВМРО ДПМН и СДСМ е повеќе од 100.000 разлика во корист на ВМРО ДПМН. Андријана, за крај уште едно прашање. Дали извештајот на Советот за јавни обвинители за разрешувањето на Јанева е веќе стигнат до собранието и кога ќе се најде пред пратениците?
Па прашавме Бурчево собрание, извештајот кој што го донесе Советот на јавни обвинители, односно отпочнувањето на постапката за разрешување на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева е пристигната во собранието, но та собрание ни рекоа дека утре најкасно треба да го разгледа и собранискиот спикер Талат Џафери пред да го пушти на комисиска расправа, но се уште е неизвестно дали оваа комисија, оваа седница ќе биде отворена или затворена за јавноста, дали ние медиумите ќе бидеме присутни и ќе имаме можност да слушнеме што тоа Советот за јавни обвинители има констатирано во извештајот кој што е во собранието. Тоа останува неизвестно бидејќи како што брифираат од собранието, можеби се работи за класифицирани информации поради тоа што истрагата за рекет е се уште во тек, па тоа ќе се одлучи и дали ќе биде отворена или затворена, но секако останува да видиме во наредните денови како ќе се одвива и таа расправа. Андријана, ти благодарам за вклучувањето во вестите.